На терен во директен разговор со граѓаните, вака од денеска СДСМ и коалицијата ја започнува кампањата за парламентарните избори. Најави денеска од Штип Благој Бочварски. Продолжуваме на терен помеѓу нашите сограѓани, кои ќе имаат можност директно и отворено да разговараат и да слушнат што досега СДСМ има направено, но и што ќе направи во следниот мандат. Во текот на наредните денови ќе посетиме многу домаќинства, маала, населби. Со кои пораки од гласачите ќе настапи СДСМ и коалицијата? Пораките за прогрес и напредок, залогот за проевропска и просперитетна Македонија ќе одекнат насекаде низ општината, за да заслужениот и единствениот достоинствен претседател продолжи да го бели образот на државата во и надвор од неа. Што е сработено досега и што е во план за понатаму? После децении, за прв пат се изградија нови експресни патишта во нашиот регион, кои гарантираат и поголема безбедност, но и раст на економијата. Ја градиме децениската желба на штипјани, браната на река Отиња, но и многу локални и регионални патишта. За утре во 19 часот најави Бочварски во Домот на културата Ацо Шопов, СДСМ и коалицијата ќе ги промовира кандидатите за пратеници од изборната единица 3.